Во Неделен Микс знаете дека секогаш даваме простор на театарот. Епа току му денеска ми дојдоа на гости талентирани млади актери кои што веќе се дел од важни големи проекти. Кои улоги најмногу им годат? Кои наши актери оставиле најсилен впечаток на нив? На што работат моментално? На овие и други теми ќе поразговарам заедно со Тодор Стојковски и Илин Јовановски. Добре дојдовте. Здраво, здраво. Добре, најдовме, здраво, здраво. Како сте? Супер сме, многу сме расположени. Мило ние што сме тука. Фала на поканата. Да. И мене ми е навистина драго, затоа што навистина сте квалитетни актери, веќе учествувате во големи проекти и секако во продолжение ќе поразговараме токму за нив. Но, ајде некако да се навратиме, да кажам, кон вашите почетоци и кон интересот и љубовта кон театарот. Од кога датира? Ајде, ќе почнеме. Епа, љубовта кон театарот кај мене конкретно се случи многу спонтано, со тоа што имаше едно детско алтернативно студио кое што дојде и ни даде флаери за да учествуваме во еден од тие заедници за глума и за театар. И одлучив да присуствувам на еден час и од тогаш не сум престанал со глумата и театарот и тогаш ми се разбуди љубовта конкретно кон театарот. Да. Илин, за тебе? Па за разлика од мојот колега Тодор, јас малку покасно почнав со сето тоа. Тоа највеќе се должеше на тоа што мислам дека како мал имав недостаток на храброст да се признам и на сам себе и на моите блиски и родители дека сакам да се бавам некогаш со глума. Зошто тоа било така, не знам. Но јас прв пат почнав да активно да действувам врз тоа дека сакам некогаш да се бавам со глума на мои 18 години кога и се запишав на факултет, тогаш и прв пат почнав со сето тоа. Така, па, наистина убаво и од тогаш, ете, таа магија си продолжува. А на кого сте се восхитувале уште од мали нозе? Еве, можеме конкретно од нашите актерски имиња, кои што наистина се во голем број. На кого се восхитувавте кога започнувавте со глума? Јас лично на Игор Ангелов, ми е еден од стварно фаворитите во Македонија, уште како мал, и имав прилика да работам со него кога бев дете на Тврдокорни, една серија што се имитуваше за револуционери македонски. И таму уште тогаш го запознав и стварно ме фасцинираше само неговата појава и на камера и во живо вака. И стварно е супер човек и ми беше многу драго што можам да работам со него и стварно уште толку ми даде, како да кажам, поттик, искра, да, и поттик за да работам. И тоа е многу важно, пристапот на поискусните актери да можат да ве прифатат, да ви подадат рака, особено кога започнувате со кариерата, така што навистина тоа е многу важно. А Илин, за тебе? Па кога за би можел мене да издвоиш? Па мислам дека еден што би можел да издвојам е ете Никола Ристановски, да кажеме, просто сите представи кои што сум ги гледал, просто таа појава на сцена, леснотија додека игра и гениалност, мислам дека ретко се наоѓа кај човек актер. Да, истина е така. Е, ајде можеме сега да позборуваме за вашите проекти. Ете, најавуваме, па еве сега конечно да почнеме да зборуваме за тоа. Ке спомнам еве дел од нив. Заедно работевте на представата која што е извонредна, Инферно, според божествената комедија од Данте Алигери, во режија на Дејан Пројковски во Велешкиот театар, исто така на Едвард II, во режија на Андри Жолдак, Бура и Продор, во режија на Теа Беговска, Кучешко срце, во режија на Ѓорги Ризевски. Подоса ќе позборуваме за она представа или во која што глумиш ти, но ова се навистина сериозни ангажмани. Еве, можеме да започнеме прво од Инферно. Толку позитивни критики има оваа представа навистина и актерска екипа која што човек само може да посака да биде дел, да кажам, од неа. Па, ова не беше почетокот на нашата актерска авантура и стварно не беше многу мило и драго и стварно чест да можеме да учествуваме во ваков голем проект уште на втора година на студија по актерска игра. И дефинитивно беше голем одскок
и ни помогна дефинитивно на местото кај што сме денес, немаше да биде без Инферно. И стварно сме многу благодарни што можевме да учествуваме со толку добри актери, толку добри глумци, убава работна атмосфера и уште толку голем поттик, да кажам, за работа. А и мислам дека најдобро се учи баш за нашата професија додека учествуваш во вакви проекти, а не само нели теоријата да учиш позади тоа. Дефинитивно некој кога ќе ти даде можност да во пракса да покажеш она што го знаеш, тоа е навистина многу важно. Или од аспект на актерските имиња со кои што вие глумите, па еве и кога станува збор за режисерите, Дејан Пројковски е еден од нашите најврвни режисери, но исто така не може да не го спомнеме Андриј Жолдак, работевте заедно на Едвард II, баш премиерата беше на минатото Охридско лето. Како беше да се соработува со овој режисер и со исто така одлична актерска екипа? Па... Еде, првично можам да кажам дека беше еден шок, сигурно, поради тоа што првично бевме многу млади, нели, се уште на студии втора година кон трета летото. Беше едно одлично и макотрпно искуство, кај што мислам дека многу научивме со тоа што мислам дека си создадовме слика за тоа што треба да значи театарска етика, што треба да значи посветеност и одговорност како актер. Така, и тоа е нешто што е тоа, како што спомни и Тодор предмаку, ви дава потик и мотивација да продолжите понатаму. Кога сте заедно на проби, кога сте заедно на представа, има ли некои можеби анекдоти или некои ситуации кои публиката не ги гледа, а се случиле ненадејно, па сте се извадиле во последен момент, некои предизвици со кои што можеби се соочувате, интересни моменти? Имаше еден многу спонтан момент, каде што на факултет требаше да даваме испит актерска игра со Чехов и имаше една сцена конкретно кај што сме ја играле и сме ја пробувале 200 пати и секогаш имало една линија, значи така е, малце на тага беше повеќе сцената и не знам што се случи, Илин беше на сцена и он ме чека јас да излезам и нели да се каже мојата состојба и така да почне диалогот и така натака и јас излегов со тотално друга енергија, не знам како да го опишам. И одеднаш сцената тажна отиде на комична, многу нагло и публиката почнува се смее и нас не ни беше јасно од кај оваа смеа доаѓа, ама примете дека мојот лик многу на патетика некако удри и дури смешно испадна, не беше онака сожалувачки да се каже. А само беше... да. Мислам дека тоа е уствари шокот поради тоа што ние си пробуваме, нели, сами додека го создаваме нештото, но кога ќе дојде публиката, ние никогаш не знаеме каква ќе биде реакцијата. И тоа беше уствари чудното што ние очекувавме на друга реакција од публиката, додека кога он влезе, почна сите да се смеат и сега малку беше ново и за мене што не очекував да биде на смеј и требаше јас малку да се исконтролирам да не западнам во тоа. А може би публиката мислела дека тоа е дел од самата режија, да биде комично. Да, тоа го мислела. Значи, тоа ми беше фасцинантно како може различно се перцепира една сцена на различни начини. Да, и секој гледач на свој начин си ја доживува представата. Јас знам, например, после представа и секогаш постои дискусија со тие што сум ја гледала представата. Секој си има некој свој гледиште на одреден лик, на самата тема во представата. Таа дискусија по представа меѓу публиката, нели, навистина многу значи и се случува. Тоа е добро, значи е добра представата. Тоа е добро, тоа е субјективата на човекот си кажува како исперцепирал целата представа и мислам дека тоа е многу многу битно да ја прими информацијата и он некако да си ја преведе што него му значи. И тоа е побитно, мислам, од објективно како изгледа представата. Така. Илин, ти глумиш во представата Мац, која е новата представа на Филип Петровски. Тоа е танц представа и Филип треба да ми гостува мене тука за таа представа да позборуваме, но ете, кажи ни нешто откриени за самата представа и за конкретно твојата улога во неа. Па,
представата Мац, според мачка на вжештен лимен покрив од Тенеси Вилиамс во режија на Филип Петковски, таа е танц театарска представа. Има елементи на физички театар со малку говор. Таа представа е градена врз основа на viewpoints методот кој што Филип го изучува. Тоа е еден многу интересен метод за актери, кој што го учи акторот да може сега и овде одма да издействува со дадената задача, без да има потреба од предходно спремање, па да носи уловата дома со него, па да мисли да тумачи за тоа што било, како било, или многу да се тревожи за сето тоа. Еден многу интересен метод кој што мислам дека е многу убаво за секој млад актер да го изучи, поради тоа што го учи акторот на една спремност на сцена. Филип и он самиот држи работилници за тој метод, така што мислам дека е многу убаво за сите млади актери да го посетуваат тоа. Воедно исто така и viewpoints методот ги учи актерите на едно ново освестување на телото, кое што не би рекол дека го нема кај нас, но може би не се доволно обрнува внимание на тоа. А мислам дека постдрамскиот театар и новиот театар повеќе се ослонува на тело отколку на говор. Мислам дека веќе текстот се става на едно второ ниво и се фокусира да се покаже емоцијата и приказната на таа представа преку тело. Дали тоа би било со рационални или ирационални движења? Вам тоа ви годи? Во однос на тоа, ето, покажување повеќе на невербално, нели, покажување на телото повеќе отколку на говорот, или се прилагодувате и на едното и на другото? Се прилагодуваме дефинитивно, но сепак мислам дека имаме истото мислење на конкретно оваа тема сега што напрашувате. И тоа е дека физичкиот театар е и преинтересен и претежок за изведба, како што треба, нели, јасно се пренесе и сликата и мислата. Но вербалниот театар, искрено, може многу, јас мислам, да разбуди. Се експериментира повеќе. Да, дефинитивно. И јас си стојам на, како да кажам, на вербалниот театар, што сакам таа стара школа да ја да експериментирам уште повеќе, сакам да навлезам во тоа, дека мислам дека има многу повеќе психологија, можеш да направиш на еден лик за да го совладаш по-добро ликот. Така. Илин, ти што мислиш, се согласуваш? Па, искрено, јас не можам да одберам помеѓу двете. Јас исто така сум човек кој што многу сака текст, пошто мислам дека едноставно текстот и такако може да допре до публиката. Мислам, тоа не се оспорува, но има исто така една слобода во представување на нешто преку телото. Има нешто луцидно во телото кој што мене ми се допаѓа исто така, така што не би рекол дека можам да одберам помеѓу двете. Така, се случува ли да имате трема? Вие сте актериот или помладата генерација, возбуда, трема, пред нов проект, пред нова представа? Какво е чувството, да кажете? Дефинитивно, има некои проекти кои што и представи и изведби кои што треба да се спремат за многу краток период. Зборуваме во рок на неколку дена. И тоа знае да биде многу стресно, поготово ако има многу текст за учење, многу мизансцен или движење на сцена. Битни се проби и за телото да може да ги запомте тие мускулни движења, и зборовите исто така и текстот. Треба повеќе проби да се има и кога станува збор за некој проект што треба да се направи во рок од неколку дена, телото едноставно мора да работи пута три пати од тоа што треба да за може да се изведе тој проект како што треба. И стварно, јас сум имал искуство кај што има и позитивна трема, она среќен сум и едва чекам да излезам на сцена, адреналин позитивен, во позитивна смисла. Но има и трема која што стварно може да те сруши пред да се крене завесата, пред да почне представата, знае да биде многу стресно на моменти. Но откако ќе закачите на сцена? Сето тоа го снимам. Мислам дека
почетокот е секогаш нај тие први неколку минути додека тргне се, после тоа мислам дека се заборава тоа. Да, и лесно се надминува. И тремата е најнормален, најнормално чувство, затоа што кога нешто не ни значи, немаме трема. Кога нешто ни значи и сакаме да биде се во ред, па и пред камерите генерално, секогаш нормално е да се почувства некој адреналин и трема, и затоа е возбудлива таа работа. Каква е состојбата кај нас? Дали актерите почесто го бираат филмот или театарот? Што мислиш? Интересно прашање. Па, тоа зависи многу на каков човек, со што сака да работи човекот. Дека театарска глума и игра пред камера се многу различни. Театарската глума дори може да биде малце поистакната, малце пренагласена, за разлика од игра пред камера, каде што акторот мора да биде многу сталожен и да... И емоциите, и се да му работи внатре, и повеќе да збори со очите, неголи што со движење. Сепак, ја мислам дека денес многу од луѓето, посебно и млади, сакаат да се запишат на факултет за да работат и театарска глума, но исто така мислам дека оставаат простор за да работат исто така и пред камера. Мислам дека во комбинација од двете и не може, мислам дека актерите не пребираат баш дали тука би или тука, туку секој проект што е, секој проект што им се нуди го прифаќаат, посебно за театарските глумци. Љубаво е да се пробува едното и другото, нели, да експериментирате. Па да, сега го тоа е, нели, искуство, мислам, од секој процес најбитно за нас актерите, особено како студенти, се уште е да извлечеме нешто за да научиме, нели, ако ние во текот на процесот не сме откриле нешто ново за себе во нас внатре, или пак не сме научиле нешто, мислам дека не знам дали би се сметало за неуспешно, но мислам дека тоа треба да не биде и задачата, влегувајќи во секој процес. Така. Тука гледаме ние фотографии од различни ваши представи. Може ли некој да ни објасните? Да ни ги кажете од кои се? Ова е Бури Продор. Ова е Мац. Брзодот. Следовид. Ова е Кучешко срце. И ова е Инферно. Се гледа тематиката, мислам, на сите Инферно е многу... Баш и папе, добро, тоа е пеколот на Данте. Нема ништо светло, да кажам, однос на боите, ако ништо друго. Многу е важна театарската етика и како публика во театар, но верувам дека и за вас како актери е исклучително, нели, необходна, да кажам. Што представува сепак за вас театарската етика? Па, театарската етика, мислам дека означува да се стигне, нели, на проба на време. Кога се одвива пробата, да се таму, сега и овде во пробата. Нели, многу и човечно е да се случи да ни забега паметот, ако веќе 4 сати сме на проба или 5 на некои други мисли, но мислам дека одговорност е на сите да се потрудат колку што можат да се таму. Театарска етика исто така актерот да си ги изврши домашните задачи дома, пошто јас сметам дека актерот најголем дел од работата ја врши дома, а не на проба. Мислам дека актерот треба работите дома што ги можеби пронашол или создал или пробал, да ги однесе на проба за финално да ги проба, но не мислам дека текот на процесот се одвива само на таа во тие 4 часа. Нели се има мобилни на страна изгаснати. Мислам дека исто така многу е битна театарската етика да свати секој актер во даден процес дека не е он крајната линија во представата, туку дека сме собрани повеќе луѓе за да направиме нешто поголемо од самите нас. Да сватиме дека не сме важни како единка, туку кога би го трнале, да. Нели, човечното его и сето тоа, и кога би се
споиле сите заедно. Тогаш мислам нека произлегува таа представа некога секој работи како единка. Уметноста тогаш е најгласна. Да, кога сите сме заедно. И... Така, но ето и публиката нели треба да внимава како се однесува на представи и тоа се надам дека сега се повеќе и повеќе го применуваме во однос на културното однесување додека трае представата и уживање во истата. И за крај, ете, на што е на што моментално работите? Можете ли нешто да ни откриете од вашите проекти? Работиме конкретно сега на детска балетска представа, да. Чиполино. Лани Илин играше во таа представа. Исто така, приближно видето му беа кој беше премирата. Да. Да, и сега дека има промени во, во логите, и мене ме викна да учествувам. И сега заедно работиме на детска балетска представа, во кој што двајца да не сме балетани, ама пробуваме некако да се снајдеме у цел тој, како да кажам, тој процес да се снајдеме. И е стварно знае да биде физички истоштувачки, но мислам дека добро се снаоѓаме и едва чекаме да излезе премиерата во МНТ на 5 јуни. Аха, значи сега ќе биде скоро. Да, па одлично, баш убаво. Децата се најискрената публика, како велат. Да, што ќе биде интересно и тоа да се види. И јас ќе ја гледам секако со задоволство. Тодор Илин, многу ви благодарам што ми бевте гости. Јас ви посаков на вистина плодна и успешна актерска кариера, да ве гледаме во многу проекти и да буквално се гордееме со вас. Фала ви, не значи секогаш ваква подршка. До следна прилика, ве поздравувам, а вам, почитувани гледачи, секако ќе ве потикнам да одите во театар, уште малку завршува таа театарска сезона и започнува летото, така што погледнете кои представи се во нашите театри и релаксирајте се гледајќи одлични представи, а ние секако треба да се гордееме со вакви актери кои што кој знае што се ќе ни донесат од нивната актерска кариера. Се надовам само успеси. Ви благодарам што бивте заедно со нас. Ве поканувам и следниот викенд да бидете со Неделен Микс. До видување.